во неговиот живот тој расти постојано во својата уметност. И ние распознаваме неколку фази во неговиот живот, кога гледаме нели кон неговите дела. Во неколку прилики сум го наведувал дека тоа е македонскиот Модилјани. Неговото творештво е вткаено овде во оваа галерија. Зошто? Бидејќи овде од првото негово дело Глава на жена, кое го прави уште во парискиот период 1927 година, па се до последните негови дела кои ги прави 68 година, годината кога се отвора галеријата, фактички ние го имаме цел негов распон на дела. Така да точно во оваа просторија, каде што сега се наоѓаме, самата просторија ја нарекуваме крушевските обичаи. И тука на овие негови дела, на овие слики, може да приметиме неколку од оние традиционални славења кои се правеле во Крушево. Би сакал еве да издвојам како група на дела кои можеме да ги наречиме доилки. Доилките кај него представуваат една интересна, крупна, голема приказна, бидејќи тој во жените согледува неколку ликови. Тој не се задржува кај жената како еден лик, него гледа баш тродимензионално. Во еден момент тој гледа во жената мајка. Мајка која го дои своето дете и која е фактички фактор за еден нов живот. Инаку друга специфика, конкретно поврзана за оваа галерија, идејата на самиот иницијативен одбор, на самите крушевчани, дека галеријата не треба да заврши само како галерија на Никола Мартиновски, туку биле дадени и две простории за приказ на 19-тиот век, т.е. на фолклорот од 19-тиот век или фолклорот поврзан со, нели, со живеењето. За време на војната Мартиновски еден период живее во Крушево. Значи доаѓа во Крушево. На крајот од цела ова наша сторија ние мора да разбериме дека Никола Мартиновски е длабоко влюбен во својот роден крај, во својот роден град. Иначе неговите дела кои се поврзани со живеењето во Крушево ни кажуваат експлицитно дека тој и како ја одржува и ја храни својата љубов кон Крушево.